Само министрите, министерките. Премиере, командирот на територијалната противпожарна единица го задолжив тука да командува пожар и да направи еден детален список. Кој ќе ни даде за малку извештај? Командире, повели. Саше? Моментално сега се вративме ние одозгоре кај што е главниот пожар, кај што ни иде одозгоре. Значи, од десна страна ни е завршено, изгорено се. Пожарот иде надолу. Имаме седум возила со по 400 литра вода горе и доволно ни е тоа со возила. Значи, сега ни треба луѓе. Лево ни е ДАБ. Во ДАБот не се шири пожарот као во Борот. Значи, таму ќе иде долу. Требат ни сега луѓето, од сега разговаравме со овие од полиција, од војска, да се префрлиме таму и лево да го фатиме да не дојде надолу накај селото. Патот е лош за големи возила, само со мали возила. Планираме со, имавме сабајле брифинг со австриците и со словенците, да поставиме возила тука цистерни, нивни, и да пуштиме линии со два базенти и пак со пумпи, со линии, ако ни префрли наваму, за да го спречиме селото тука, да го пресечеме. Ефекти имаше ли? Пуштено, гаси горе, многу силен ветерот. И тука е силен, а горе уште посилен. Прави проблем, само луѓе ни требаат со лопати, со гребла и лево да се пуштиме надолу во ДАБ. Само на оваа ли страна има сега? Наваму иде, ама таму имаме чистина, што можеме да го чекаме. Таму да го гасиме. Иначе во Борот не се гаси. А готово е да стигне, значи колегите се таму, имаме помош од Струмица, од Виница, од Каменица, колеги од ТПП, Македонски шуми се горе. И странските. И странски. Колку луѓе отприлика има, направи математика? Па имаме околу 70 луѓе од ЕБР и од посебната полиција. Од Македонски шуми имаме околу 20 луѓе од Берово. ТПП е цело. ДЗС имаме 10, население имаме. ТПП колку е? ТПП имаме 14 луѓе, 10 имаме. Двајца имаме у база, двајца имаме на ротација. Имаме од Струмица колеги, од Македонски, по двајца имаме од секој возило. Толку им дозволува и нив, имаат и они пожари, да можат и они да пуштат повише. Од армијата? Од армијата, не знам точно колку имаме. Сабајле пристигна во 5 часот 30. Колку има? 35, 55 има. 35 се од ЕБР и 35 се од ренџерите. И волци. Така, Австриците, каде се Австриците? Министере, овај, премиере, направивме пресека. Тоа кажа за просека. Направивме просека со булдожери. Ово што од синоќа и сабајле работи човек. Значи да го пресретнеме, да не дојде надолу. Сега чекај, да, вие направивте. А синоќа е направено од македонски, од национални шуми. Шо бевме од другата страна. Да, да. Тука имаме горе трло, колиби, гледаме да го спасиме него. Таму и таа чистинка. Значи, ние од левата страна нема изгорено тука. Нема, тука нема. Од левата страна исто имаме куќа со штали, со стока и таму е лично. Затоа да го пресечеме таму да не... Еве таму горе. Не, десно, десно. Не, не, така се гледа пуши. Дејство. Се враќа во дејство. Јас тие два засебни, така ли? Да, да, засебни. Дечко. Тој е цело радост. Абе. Тој што беше. Запознат тука со австриците, дека се расчисти помогнаа планите, планираат да постават еден голем базен од кој што ќе има пуштено црева, да се надополнува константно, они сега се од 5 килограми ваму. Од тука да биде последна линија на одбрана, фактички да не се дозволи да се оди на кај село. Ќе пробаме што подлабоко може, меѓутоа ако не успееме таму, ова ќе биде последно ќе биде. Они се доста екипирани со црева, колегите се тука ги побараа за помош да им помогнат, што побрзо да се справиме, тоа мислам дека ќе успееме, се надевам. Да. Господ напред. Господ, ветерот да помогне да се стиши. Ја, иначе оно Изгоре тој дел што е готово. Тоа е дефинитивно тешко се. Само ветер. Ветер е најголем ризик и да префрлиш дури на засец. Да, да. Вчера е поладничко и денес, ама пред 3-4 дена беше многу. Падната е температура. Па не е исто дали 43 или 30. Да, да. Голема разлика. Значи, ова е целото каде што го место, него се шијат два планински годинар, ова е и другиот Комачево, тоа Комачево се симна. А Мачево дали правите? Да, да. На 2 километри. Значи, измеѓу, значи, меѓу двете населени, добро што се симна, измеѓу, да не беше на селото, имаше организирано заштита со поддршка. Добро, Сашко не. Добро. Да кажеме, на пример, значи, преку механизамот на цивилна заштита на Европската унија имаме голема поддршка. Добро, добро. Знаете, неколку се присутни тука. 153 контингент од Австрија, 48 луѓе со 17 возила од Словенија. Бугарија до вчера имаме три возила и 25 пожарникари, сабајле стигнаа две возила со 12 пожарникари. Сето тоа ни е на располагање. Утре, премиерот сега на Бугарија ќе пише, утре ќе ги заменат. Се менја сега, словенски, се менја денеска 20 од Австрија ќе идат. Колона идат кај Кога треба да зададе тука директорот на дирекцијата? Може, може, може. Така да, тука се помагаат, ние сме благодарни. Секако. Благодарни сме се, ние почитуваме, нема што. Местното население се вклучи активно, значи ова се што го прави, го прави дел од местно население со нивна механизација, заоруваат, сечат. Имаме, значи, добра организација и нивна силна мобилност. Уште во текот на вчера на денот беа распоредени. Пожарот е огромен. 50 километра вика. И најжално што е се борова шума, густа шума, тешко се гаси, високо. Изгубено богатство големо на државата, ама еден дел со годините ќе се возобнови. Кажуваат стручњаци 30, 40, 50% тоа изгорува, другото фаќа, ама точно човечките животи човечки животи нема за Затоа прв приоритет луѓето, па после недвижните имоти, куќи, штали, што и да е, се богатство на човек. И тоа што живее му е најголемо богатство. Што иначе еден дел ќе чекаш да се симне, да изгори и да застане. Све да не се шири, друго нема како. Имаше една точка горе таму дека беше. Имаме 200 параграфи. Секоја чест за местното население. Ние два дена тука сме. Секоја чест. Организирани до Будимирци до максимум. До максимум. Си се знаат луѓето меѓу себе и овде. Немаше трактор или механизација која не е изнесена, а може да помогне. Многу.